Висок функционер од Федералните резерви предупреди дека можеби нема потреба од дополнителни намалувања на каматните стапки следната година, што дефинитивно може да ја загрози моменталната крипто еуфорија. Иако Федералните резерви веќе ги намалија каматните стапки оваа година, функционерот рече дека не гледа итна потреба да продолжи со дополнителни намалувања. Во теорија, пазарите добро реагираат кога стапките се намалуваат, бидејќи тоа ја зголемува ликвидноста и капиталот за ризични средства. Покрај Фед, други фактори како зголемување на каматните стапки од страна на банките во Јапонија може да ги намали перформансите на крипто, бидејќи повисоките стапки обично го ограничуваат интересот за нив. Што значи сето ова? Ако стапките не продолжат да паѓаат или ако други централни банки продолжат со затегнување, пазарот може да се соочи со растечки притисок и можеби да го загуби сегашниот импулс. Затоа инвеститорите треба да ги следат одлуките за каматните стапки, бидејќи тие може да ја одредат иднината на крипто релито.